Civil Media. Делото на владата предводи заедно. Целите се поставали, например, на наявата дека на едната 19-та година ќе биде економска, да има велика повеќе пати, да критички на таа рола да се осврна, дека не може некоја година да се прогласи економска, затоа што бавилото се економијата не може да биде предмет само за една година. Сите години треба да бидат економски, а некои други специфични цели, неколкаш владата или државата има потреба да инсистира да се оствара во една година. Меѓутоа, тоа и там и на таму се продолжува со тоа. Меѓутоа, ја ќе зборам за еден аспект на проблемите, потенцијалната опасност и потенцијалната бомба, потенцијалната обструкција на било какви реформи во текот на наредната година што граѓаните на Македонија, Европска Унија ги очекува. Не сакам да зборам, се каже за важноста на заштитувањето на Македонија во НАТО, нема потреба да кажам, меѓутоа. Сакам малку да се вратам во Пржинскиот договор, како беше постигнат. Тоа не случајно инсистирам на тоа, затоа што дел од тие учесници во преговорите на Пржино и сега е во влада. Најтешко беше тоа да се спомнат беа, освен да се одложат малку изборите, предвремените, беше да се формира специјалното правителство и да се забрани понатамошното употребување на фамозните бомби. Да не заборавам после, се скоро и министерот што го спомна Михаил Рот, најде за потребно сега скоро да изјави дека бомбите треба да продолжат да се објават. Тоа е препорака на Венецијанската комисија, тоа е препорака на, Риме. Меѓутоа, тоа не е голем одбор, не е случајно. Што сакам да ме зошто го спомнам. Во моментот, реформите што се очекуваат за 19-та да се остварат, не ќе може да се надмине отпорот на коалиционниот партнер ТУИ да продолжи со работа специјалното јавно величество. Тоа немајте да молам да го сватите како мала работа, затоа што се за такви реформи потребни фактот што не се партнерите во собранието. Не ќе може воопшто да се очекува да се сложат бомбите, да се објават од било која страна, а се заканува опасност. Бомби да излезат од разни страни. Може тоа да се сложи заедно, иако за бомбите од, еве прв пат ќе кажам, за бомбите на функционерите на ДУИ, тие ги имат самите. Не знам по која линија, не сакам да овде да кажам, ним им се дадени тие бомби. И тие не може да дозволат, јер било каква една да се објави, доаѓа во прашање функционирањето на коалицијата. Нема да дозволи и да гласа ДУИ за промена на изборниот законник. Во една прилика, лидерот на оваа партија, на последните избори, прашан на една трибина на жени во Тетово,
Господине, зошто дотичниот по трет пат вие го предлагате за да биде во листа на пратеници? Па тој се заврти кон него, а што да му правам ја нему, тој не знае да работи никако. Моле. Значи, он ми прае молер, прае он сам. Он не вика народот го избрал. Јас нема што да му правам, па оди јер не знае, да не може и фамилијата да ја храни. И сакам да кажам дека тој изборен законник што тоа му возможува нему, нема да дозвола да се промени за да може граѓаните да гласат за поединци кои ќе ги застапат нивните интереси пред собранието. Може некому му излега овие дека се наивни работи, меѓутоа нема понатаму да дозволи да се изложат било какви реформи во државната администрација и во судството. Затоа што неќе може 2000, 3000 луѓе кои значат 340.000 гласачи, платите, наводно платите, да им се носат со години дома од државниот буџет, што сите ние го плаќаме. Тие што ќе се обидат овие работи да ги, или судството, оние судови во цивилниот, граѓанскиот суд, што веднаш било кој да спомне нешто за корупцијата на челниците на ДУИ, има таму специјален судија, да не му го спомнам, веднаш ги обвинува за, ги осудува за клевета. Го зема предметот, представителот на судот, исто така од таа партија, и го дава нему кому сака, тој веднаш клевета. Крупна скандалозна реформа, скандал, афера бил во Македонија Телеком во почеток, после тоа се проширил. Меѓутоа, тој предмет му замер, овие работи ги спомнувам затоа што доколку се направи чекор ова да се реши, а доколку не се прави, нема реформи. Додека се прави, мора крупна промена да настане. ДУИ, бидејќи не најде сила, кога тројно ги му се намалија гласовите во последните избори, да ги одстрани, сум го пишувал он себе и десетина други, тие ќе бидат кочница сега и ќе најдат заеднички јазик, еве да ви кажам. Ќе значат, јер многу од овие работи им одговара и на тие 8 пратеници во од ВМРО што се одвоја, така да тешко било која реформа да помине на парламент доколку ги задира овие нивни позиции, затоа што тоа значи дека е распад. Наскоро ќе бидеме сите сведоци, веќе имаме такви симптоми, било која реформа, знае Министерката за труд и социјална политика, веднаш кај се задира, веднаш отпор. Ова се тие опасности реални што можат на потекот на ова година било кој чекор во правесна решавање на отворање на овие прашања ќе најдат и најдуваат веќе на отпор. И второ, сакав една користам прилика бидејќи тука амбасадорот, ова злоупотреба на партиските лидери, на албанците, на средбите со представниците странски, поготово амбасадори, кои одат во мала речица и после тие, мислам, и тие се менуваат, не ги обвинуваат. Веднаш таа партија тоа го користи за пропагандистички цели и добиваме долги сообщенија што лидерот му рекол на амбасадор, да е, например, ќе оди господин амбасадор там. Во детали тој што рекол, а ништо не кажува, па што амбасадорот не му рекол. 5 и повеќе години беше овде амбасадор на Европска Унија, повеќе од 5, он остана многу долго, и он одеше често бе. И поддржуваш, ќе се излеја со сообщение, не поддржува нас,
амбасадор. За на крај 2014-та да дојде истиот Ерван Фојаре во нивни конгрес, така наречен, и да ги прашува, сум имал прилика да бидам присутен. Господа, кажете што вие сте направиле во текот на цело време додека сте во власт, на власт. Само ја немам прилика да му кажам, а што? А вие, господине амбасадоре, зошто не сте кажали досега дека тие не прават ништо? Не го прават штета. Току сега, кога ви заврши мандатот, тоа го поставувате. Ова ми е, намерата ми беше и странските представници, било амбасадори, били други кога идат тука, да знаат на кој перфиден начин партиите ги, поготово ова партија, дуј што е сега на власт, ги злопотребува нивните средби со нив. Средба да, ама ќе излеземе, ќе кажеме и ја што сум ти кажал и ти што си кажал. Или ништо нема да кажеме за тоа што е тајно. Ова што го кажав со намера, уште сега да кажам, наредните месеци ќе бидеме сведоци, бидејќи еве избори дефинитивно ќе нема предвремени избори, фала Богу. Така да нека биде економска година, меѓутоа со мерките што досега ги се преземат од ова влада, не гледам дека ќе дават резултати за да заживе економијата. Независно друго, за членување во НАТО, овие проблеми не ни ги решава. И Албанија влезе во НАТО, и е во НАТО, многу е битно што е во НАТО, меѓутоа со стојбите во Албанија исто така, ни со корупцијата, ни со криминалот, ама не само што не е направен ни еден чекор напред, току уште секој ден сме сведоци на уште покрипни корупцијски афери. Исто и овде мислам дека впечаток е дека тешко ќе оди справувањето со, и на крај да цитирам најновата председателка на антикорупцијска Македонија, од која се очекува многу, кажува дека биле експерти, ја не знам кај се подготвува експерти за антикорупција во Македонија. Таа веднаш сега излезе, не изненади и рече дека прв чекор ќе биде справувањето со предизвиците на изборите за председателски избори. Секоја вечер, реков господјо, секоја вечер сте сведоци, читате, слушате за коруптивни однесувања на членовите на ова влада. Вие сега најавувате дека ќе имал прв чекор ќе ти било справување со председателските избори, као да однапред знаеш дека и веднаш ќе почне и тамо да се појават коруптивни работи. Тоа. Цивил медија.